1921-та. Две години по Првата светска војна. Светот остана пак поделен. И овој пат на победници и победени. Македонија ја немаше ниту во една од овие категории. Таа не постоеше на картата од светот. Без своје огниште, македонецот го бараше насекаде по светот и никаде не го наодеше. Голем дел од македонските бегалци и припадници на македонската револуционерна организација се најдоа во соседна Бугарија. Разбирам. Гјорче Петров, еден од малкуте преживеани водачи на Линденското востание од 1903-та, кога македонскиот народ преку Крушовската република за миг го предмети својот вековен идеал за слобода. Знам, знам. Друге, да разбирам. А сега треба да се издржат овие тешкоти. Навистина, време е да ја видиме Македонија одморена од пукотници. С краја од неволици и поштедена од пеплиште и крв. Но денес, кога крвта престана да тече, се открива едно зрелиште уште пострашно од крвта и од огнец. Цела Македонија, разурната и разграбана, се смета и од победниците, и од победените во минатата световна војна, за некаков случаен предмет, за нешто кое вчера се родило, со кое нема што друго да се чини, освен да се распрчи и раздели меѓу оние кои мислат дека први го открили наше. Но Македонија е една одредена целина и има право на самостојно существување, како и сите слободни држави околу неа. Кога пак ќе треба да се кренеме на оружје, тоа да го сториме во најпогодниот момент. Може би поколенијата што ќе дојдат по нас ќе го сторат тоа. Но тој момент за македонците има секако да дојде. Господа, тоа е предавство кон Македонија. Да. Самиот Гјорче Петров тврдеше дека слободата без крв не се печали. Јасно. Точно. Господа, македонската организација нема да биде собиралиште на јалови дискутанти и кандидати за парламентарни оратори. Да. Абсолютно. Три десетки. Три кеца. Противниците на идејата на Гјорче Петров остро се спротивставија, изнесувајќи дека акциите се единствениот знак за постоењето на Македонија. Додека на дело, во дослух со бугарскиот двор, борбата на македонските револуционери ја представуваа пред светската јавност како анексионистички чин. Така, нерешената национална и социјална положба на најдолго обесправениот народ во Европа ги исправи македонците пред нови премрежија, лутања и искушенија. На прагот од ова судбинско распаќе, во една разулавена антимакедонска и фашизирана стихија, македонската револуционерна организација ги загуби своите најистакнати борци. Господа, кој сака да филозофира, да му дадеме шанса кај што е најпогодно за тоа? Во идеална тишина и мир. Господа, на мртвите место име на гробишта. На апологетите на пасивността, јас ќе им обезбедам заслужен мир.
Ja samo. O, vi ste, molim, gospodine Luko. Si pretpostavljam, gospođo Lubenova, koliko ste pritesniti. Vaš soprug, ima li ušte roda vo Makedonija? За моя срек е така все тия семейства, много детни, в случая не се знае кой са по-големи страдалници. Гостите ли дойчините? Здраве. Добра вечер. И дезенът беше чудесен. Добра вечер. Просто добра вечер. Мислен за тетка ми. Иванов. Не мога. Що тако пристигнав? Човекот е известен. Да. Момчето от първите свои чекори е посветено на организацијата. Никогаш не било во Софија. Никој друг не го познава. Скоро е дојдено од Прилепско. Значи не е компрометирано. Ако дозволувате, би ви напомнал. Да. Пристигна уште еден воз од бегалци. Гјорче Петров е постојано со нив. Сега пак одржа митинг. Мислам дека луѓето му веруваат. Крајно време е... Ти благодарам. Ти имаш добро око. Зборот на тој старец чини повеќе од 1000 пушки. За мене. Еден куршум. Дозволуваш да те видам. Многу сум западен. Ти ми простиш, нели? Може би вака е поради тоа што знаеш дека не можам без тебе. Недо, зар можеш да се сомневаш? Помогни ми сега. Вашиот стан ќе ми биде потребен. Секогаш така. Што? Да не се сомневам, да ти верувам, да те очекувам. Многу години ти верувам, а се поредко сум крај тебе. Ние не можеме да се разделиме. Двајцата го знаеме тоа. Да, сепак почисто треба да си до мене. Осамеността кому прилега? Недо. Недо. Ќе треба и ти да останеш во станот. Навидум се треба да изгледа како ти и господин Христов да се си дома со своите гости. Многу забавна роља ми одредуваш. Не ми е само до станот. Колку и да си ги знам луѓето. Јас и повеќе верувам во тебе. Ти ме убедуваш, а јас однапред сум согласна. Кој ти овој? Иван, студент по право. Ти се допаѓа? Мислев дали водиш сметка за луѓето околу себе. Се, не греши се. Знае Иванов што прави. Емиграцијата е преврзана кон него, да не зборуваме за старите дејци. Тоа е најважно. Неговото ликвидирање ќе ни ги отвори сите патиште до македонското прашање. Ти ќе раководи со ликвидацијата на Гјорче Петров. Ова е прва наша акција. Прво животворување на мојата мисија. Благодарам на довербата. Ќе ги истребиме сите до еден. Како билци. Еден по друг.
без остаток. Јас имам полна доверба во тебе, иако знам дека едно време шуруваше со него. Токму затоа сега ти давам шанса да се искупиш. Нема да се излажете во мене. Јасно ли е се за акцијата? Јасно. Добро. Сега на дело. Разбирам. И Иван ќе биде со тебе. Да, разбирам. Грешките од сега има да се платят со живот. Два вагони штофови, Б класа за Пловдив. Да, господин Христоф. Јави му се на Браунар во Виена и сопшти му дека ќе го прикинеме договорот ако стоката не стаса на време. Да, господин Христоф. Каде го сместивте контингентот од Англија? Тука нема ред! Помалиот магазин префрли ги галантеристите ситници, тука не сакам да ги видам. Разбирам, господин Христоф. Господин Луков. Добар ден. Добар ден. Господин Христов, време. Да, време. Само за момент, веднаш излегуваме. Јави му се на Павлов. Закажи му за утре во 12. Да, господин Христов. Повелете. Само после вас. До гледање. Гостин. О, ден, каква изненада, господин Луков. Повелете. Благодарам. Повелете. Седнете. Благодарам. Што се случува, Милане? Душо, како да ти кажам, потребна си ни. Знаеш, се работи за една историска задача, за нас, за сите. И токму затоа, како да ти кажам, заради таа задача, јас ќе треба да заминам на пат за известно време. Нели, господине Луков? Да. Не грижи се за мене. Ќе бидеш само неколку дена сама. Тоест не сама. Тука ќе биде господин Луков, нели господине Луков? Но добога, Милане, ако на господин Луков, ако му треба нашиот стан како што те разбрав, тој може да го ползува непречено и без мене. Се извинувам, господјо Христова, но вашето присуство е овде необходно. А простете, ќе треба да телефонирам. Телефонот ви е во антрето. Веќе го забележав. Благодарам. Не сум согласна со сето тоа. Мислам дека требаше да бидеш порешителен. Разбери. Незгодно е да сум без тебе. Ти разбери. И слушај ме. Душо, чуј. Иванов ме замоли за стан. Ти знаеш дека тој ми има за свој. Тој држи до нас. А ти може би дури не предпоставуваш колку пушки и луѓе стојат за тој полковник. Тој е во Бугарија. Држава во држава. Тука јас сум немоќен. Те разбирам, но се плашам. Пајтонот ве чека. Господине Луков, можете да пренесете дека сме горди што и ние со нешто ќе придонесеме. Нели, душо? Горди. И не грижете се за ништо, господине Христов. До гледање, господине Луков. Добар пат. Бидете спокоен. До гледање, душо. До гледање, не грижите! Се ќе биде вред! До гледање, душо! Разгледавте ли станат? Повеќе би сакал со вас. Само да си признам, те
teško se snaođam među bračnjive kreveti. Ništa čudno, zato ostanat ima i drugi prostori, povelete. Pardon, gospođo Hristova, će treba da vi objasna vašta zadača. Poslugata će treba vennaš da se ostrani od kućava. Билетите. Кому вам билетот? Билетимо вам. Помине границата кон Гърция и Югославия, може да спечели 15 години затвор. А пак за укриване на македонски комити 7 годинчиня. Почиташ ли ова? Ти е гале, то важа ако те фатат. Гледай си здрави, опури се овде. Како ти се допади ова, а? Не е лошо. Само откуси е малко по-широк. Ай, аз Бога ми не премирам. Айде бе, аш значи! Возот од горна джума е пристига на првиот колосек. Возот од горна джума е пристига на првиот колосек. Возот од горна джума е пристига на првиот колосек. Малку подолу. Молам, ако сакате да ми помогнете. Иначе можам сама. Помогнете ми. Ајде. Каде се багажа? Не знам, да го сместиме некаде. Ајде. Ми се молам, каде е гардероба? Еми таму напред. Еј, ваму! Добро го. Не реагираше. Требаше да дойде с овој воз. Но јас му ја дадов јавката. Добро, ќе видиме. Чекајте ме во Пајтонот. Добро. Ви се молам. Кога доаѓа следниот воз од Горна Джума? Во 10:30. 10:30? Да. Благодарам. Внимавајте!
наистина ти се заблагодарив за услугата. Не е важно. Да не требаше некој да те пречека. Сега повеќе не е важно. А мене никој не ме чекаше. Багажот го сместив и треба допрва да ја барам адресата. Ти не си од Софија? И јас не сум. Прв па дојдам и не знам... Не знам ни јас. Остани! Да исполниме како што треба. Има вечерен воз во 10 и половина. Ќе го чекаме со вечерниот. Се прашувам, кој би можел да измени одлуката? А јас велам дека ќе дојде. Се едно со кој воз. Не е се едно. И тој збор не сакам повеќе да се употребува меѓу нас. И најмалата непрежност може скапо да начини. Возот од Горна Джумаја пристигнува во 10 и половина. Чувствувам ненужна паника. Текнало некому да изменува уговорката. А последиците? После пак ќе биде одговорен Луков. Нервите, тоа се нашите кутри и служени револуционерни нерви. Престани веќе. Ако сепак е нужно, известете го главниот. Ако некој треба да ги извести главниот, тоа сум јас, господјо Христова. И ако некој треба да размислува и да донесе било какво решение, и за тоа сум пак јас, господјо Христова. Вие секако ја знаете својата работа, господине Луков. Се надевам. Чекајте ме овде. Не ве допредам. Се снајдам самиот. Прашам дека уговорката не е во ред. Дојдов да прашам. Ако треба нешто да се превземе, има вечерен воз. Ако не дојде и со него, што да права? Уговорката е сосема во ред. Момчето денеска мора да дојде. Да не сте пропуштили нешто. Не е постапено според планот. Ако изгомлениш нешто, и во Канада ќе те пронајдам. А јас? И да ми известуваш на време. Синис, ми треба пајтанот. То гледа. Експресниот воз, Париж, Истанбул, преку Софија, задоцнува 30 минути. Кога доаѓа следниот воз од Горна Джумаја? Во 10 и половина. Благодар. Експресниот воз, Париж, Истанбул, преку Софија, значи 10 и половина. Така е. Кога се доаѓа во голем град, некој без друго треба да те пречека. Мислев дека лесно ќе ги најдам. Кај кого ќе одиш? Кај роднини, тука ќе учам. А ти? Сега што ќе правиш? Како ќе ги најдеш? Не знам. Ти не си оттука, јас не сум оттука, само тебе те познавам. Ќе ми помогнеш ли? Еднаш ми помогна. Еднаш ти помогна. Еднаш си одмогна. Може би еднаш и јас ќе ти помогна. Се извинувам. Повелете. Ви се молам, дали знаете каде се наоѓа улицата Света Недела?
Поминете ни с паркот и от другата страна на езерото, секој ќе ви каже. Благодарам. Купувајте балончиња, балончиња за течиња, ајде за балони, балони, балони. Балончиња за течиња, ајде, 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 ајде. Ајде! Не. Тогаш јас ке се сликам. Одам! Да, да, тоа така, да, да, така, да. Земете го и ова, да молам. Така, да? Насмејте се сега. Да, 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 тоа е момент. Точно, благодарам, готово, благодарам. Може да си среќен без да знаеш. Хајде да си ја видиме среќата. Че да клизне книже. Хајде. Добри луѓе, дробна пара подарете. Лупче бело, среќа носи. Може да си среќен без да знаеш. Може треба глупче да гризне книже бело. Добри луѓе, дробна пара подарете. Глупче бело, среќа носи. Може да си среќен без да знаеш. Стасе ме! Стасе ми! Глупче бело, среќа носи. Може да си среќен без да знаеш. Глупче бело, среќа носи. Желби и мисли тешко се исполнуваат, зашто многу непријателски сили се свртени против вас и зло ви готват. Но вие со добрина ќе ги пребродите и ќе живеете 77 години. Наскоро ќе тргнете на долг пат и најголемата желба ќе ви се исполни. Ќе го сретнете човекот што желно и нестрпливо сте го очекувале цел живот. Тој ќе се појави како принц од приказка, и ќе дојде како од приказна шума. Банката. До кога ќе гракат? Проклети. Кача ли ова или пештера? Празни шишиња. Нема ракија. Нема. Ха-ха-ха!
treba da odam. Koga će se vidi me? Utre? Da, utre. I sve kogaš ponatamo, ne li? I sve kogaš. Ja te čekam utre ovde, prik večerta. Da, prik večerta. Do utre. S Bogom. Do gledanja. Не душкал, празни шишиња. Нема ракија. Нема. Премаджио, може бргу грлото ти се подсушува. Па да, така ти е тоа. Млади, занесени. Не си го помрднале задникот од топли одај. И од нив ќе бараш да имаат разбирања за потребите на душата. Ке има различни. Незавршени правници, умилкувачи, како ги вика, делукове, помогни ми! А да, револуционери, Јорган Планинци! Слушай ти, престанете еднаш! Јас не дозволувам да ме навредува! Слушай, разсипеш ли нещо, ке ти изрешетам я слично, така да знаеш. Де път иде, за една чашка ракия. А той нека ме остави на мира. Запамете го. Море майката. Това сте вие. Очекувавте ли друг? Секогаш така се появувате неочекувано. Како енигма. По случајов како помош. Може ли да поможам? Можете, само се прашам со што. Со гледање, например. Повелете, гледајте. Да замисля вашата венчавка. Музика, автомобили, пайтони, бал. Танци, на кои господинот не бил присутен. Мислам дека уметникот не бил на висина. Оригиналот изгледа мощно и поинтересно. Ха-ха, шеш беш. Ай, пак е пиек. За Дюлбарчини, за Барбу Тисеван му е плаче майката. Тушеш, право. Тука, драги мои, на Балканот, каде се доцни со векови, со табли и зарови, ај, пак дубеш. Тој, момчето што го чекаме, мора да едно од оние што сосен цврсто веруваат во својата историска мисија. И кои мислат дека
за секое нивно револуционерно подкашлување не стои никој друг, туку та историјата со големо и... Замолчи, Дрдорко. Ако не беше брз пукаш, без друго ќе беше некој спровозен филозоф. Не е ли време? Ај, ти како да не беше тука? Тоа насена, неста сам забите да си... Да појдеме. Не е лошо да тргнете порано. Побрзајте и внимавајте. Каде си, момче? Од Македонија. Од Македонија? Да. Тоа е. Добро вечер. Стигна. Добро вечер, господин. Па, како си? Почекай малку. Добро. Иване! Момчето пристигна. Дошло со возот напладне. Како тоа? Значи се во време бил во Софија? Ние го чекавме. Свесен ли си што значи тоа? Ви кажа ли каде бил за се во време? Лиотштина. Ми рече дека... Ке одам да ви приготвам нешто за вечера. Пристигна во Софија? Околу три и половина. Го знаеш ли с договорениот знак? Да. Седни. Повтори. Рекламен стол до главниот излез од станицата. Човек со дебела цигара го фрла о пушокот. Јас со последните патници. Јавка Македонија. И ништо не забележа? Не. Ни нашите луѓе? Вечерва прв пат ги видов. Најважно ми беше уговорката. Каде беше за сето време? На станица. Беше ли в град? Не, само околу станицата. Од сега ќе заборавиш се. Името, родители, близки. Ги немам. Татко ми, мајка ми ги отепа 903-тата во останието. Жалам. Таква е нашата судба. Колку години имаш, момче? 20 татерам. Се надевам дека ќе станеме пријатели. Ти рекла ли зашто си испратен во Софија? Не, ми рекла дека овде се ќе ми биде кажано. Одлично. Имаш ти своји близки во Софија? Немам, за прв пат сум во Софија. А познаваш ли некој што да живее во Софија? Не, освен сега вас. Ракуваш ли добро со оружје? Да. А си стрелал ли ти, момче, во жива мета? Не, заради тоа важно. Бога ми важно е, живата мета има очи, има душа, има глас. Живата мета се приближува, а понекогаш може да има и пиштол в рака. Ќе ми кажете ли зашто сум овде? У
Организацијата реши да премалне де многу опасен предавник и изрод на нашиот народ. Ке ти кажам, дека неговата смрт е единствена наша задача. И јас треба да извршам таа задача. Токму ти. Организацијата не случајно те одба тебе. Благодарам, но знаете, јас не сум тукаш. Токму затоа. Именно токму затоа. Знаете, друго е да е во борба, но вака јас како неопитен во непознат град... Знам. Треба да ти биде чест, што ти син на родители што си го дале животот за слободата на Македонија. Токму ти си одбран за оваа задача. Кога треба да извршам? Секој ден од животот на мој предавник е од непоправлива штета. Можам ли да знам кој е тој? За се важни имињат. Не. Знам дека не се важни имињата на преданиците. Правилно. А сега на вечер. Скопски, одведи горците на вечера. Вие двајца вам. Ти, Методи, уште сега ќе појдеш ке Иванов. Речи му дека момчето пристигна. Разбра? Разбра се. И веднаш врати се. А ти, Крсто, утре изутрина со пајтонот да бидеш долу. Долу? Да. Хајде. О, господјата си отишла. Отиде на починка. Гледам дека си изморен. И ти би требал малку да си отпочинеш. Па, патот беше доста напорен. Седни. Благодарам. Пушиш? Благодарам, не пушам. Не сум се научил. А јас пушам премногу. Навистина премногу. Можам ли да ве прашам нешто? Повели. А решено ли е кога треба да се вратам назад? Тебе како многу да ти се брза. Мислев, кога сум веќе во Софија, да се видам со еден човек. Како? Па ти самиот рече, ако не се лажам, дека немаш никој свој познат во Софија. И немам. Не сум толку сигурен дека се наоѓа во Софија. Не сум го видел десетина години. А со кого сакаше да се видиш? Со Гјорче Петров. Со кого рече дека сакаш да се видиш? Со Гјорче Петров. Се разбира кој е во Софија. Ако не му пречи во работата. Може. Може би е во Софија. А од кога се познаваш ти со Гјорчето? Тоа е долга приказна. Вас без друго нема да ви интересира. Не, напротив. Јас ви кажав дека моите родители беа заклани од турците. Откако се заситиле со колењето, тие го напуштиле нашиот двор. Токму во тој момент на нив удрила четата и ги истерала од селото. Во дворот, откако се смири, влезе човек несметно од дрвото во чии гранки бев сокриен. Ми ги затвори очите да не гледам и ме изнесе од дворот. Да, во известна смисла јас нему му го должам животот. А кога подпорасна, се видјаваше ли со него? По десетина години, во Балканската војна, тогаш, во нашето село, Чаниште, самиот војвода дојде да ме види. Ми рече, Машко, сега си голем, ќе те испратам да станеш комита. И запамети, од сега имаш само еден родител, организацијата. И гледај, синко, да живееш како човек, и да имаш пред себе само слободата, и да умреш за неа ако треба. Од тогаш не сме се виделе. Токму затоа би сакал да го видам. Ти сигурно многу добро се сеќаваш на неговиот лик, на неговиот од. Како ни измагла. Голема брада, разделена на две бразди. Очи некако секогаш насмевнати. Па сепак, достатно е само нешто да те подсети на него и тој веднаш јасно да се открие во твоите сеќавања. Не знам. Еве. Саатов. Единствениот спомен. Ми го дал војводата. Погледајте. Убав саат. Прекрасен подарок. Што мислиш? Дали би те препознал да те види сега?
Не знам дали би ме препознал. Не верувам. Ти ми биде ли възможно да го видам? Не знам, ке треба да прашам. Много от старите войводи сега ги нема. Би ви бил благодарен за се, што би дознал за него. Ке сторам се, што е во моите сили, само за да ја възможам таа ваша средба. Ке ви бидам благодарен. Сега време е да си починеш. Добра ноќ. Добра ти ноќ, момче. Мисијата за настанување на македонските бегалци одржа состанок. Гјорче Петров рече дека ќе стори се. Гјорче Петров продолжи... Паста! Да се скине весник и да се ликвидира човек, тоа како да не е се едно исто. Престани! Но стами се моите грижи. Дай ми се потребни твоите мудрувања. И те молам, не заканувај ми се. Ти знаеш дека твоите заканувања кај мене не врват. Ке пукаме во човек што бил поин кај луѓето што се бора за слободата на Македонија. Замолчи! Че ни се смеат луѓето? Храбреци ќе речат. Пукаат во она... Молчи! Што знаеш ти? И кој си ти? Некогашен комите што знаел да пука во турскиот аскер. Има малку разлика меѓу мене, комита што пукал, и тебе, комита што се продавал на секого. Слушай, не ти се пише варно ако продолжиш вака? Да, прав си. А сепак се прашувам, што ќе ни го ова? Овие денови на искушение, едно голобра до детиште да си ги извалка рацете заедно со нас, можевме сами да ја свршиме оваа гнасотија. Ти рекол дека се петкаш во работи што не ги разбираш до крај. Ке не ги разбира? Јас? Она детиште што пристигна вечерва, а утре веќе ќе го снема. И треба нам да ни останат рацете чисти, кога тој ќе го отепа Ѓорчето Петров. Е, се знаеш, тој не може да се премолчи! Да не сум те слушнал уште наш да го спомнеш тоа име. Паспа! Добро, добро. Јас сум овде да си го заработам своја тлеб. Да. Значи нема да бидеш чувар во некој од софиските барови. Како руските емигранти. Или како ние што ги видов денес, да скиташ по парковите и да питаш за коркалеп. Ке има работа за нас. Оние што ќе ни се спротивстават, што ќе ни советува да го оставиме оружјето, ќе ги испотопаме како пилци. Пилци? Многу ни ја поевтинуваш крвта. И не само нив. И колебливците. Меѓу нас. Да не мислиш на мене? А знаеш ли дека не се сите карти во твоите раце? Држам и јас некој адут, а? Да не ги чапкаме тие работи. Нашите давања земања, да ги оставиме за потам. Да ги оставиме за потам. Што мислиш да правиш сега? Вечерва јас прв ќе бидам на стража. А потоа ќе се напијам. И ти се молам, не сакам да ме гибаш. Добра, добра. Добра ноќ. Добри соништа.
Imaš li neko cigaro? Fezlije! Fezlije! Фезлиев го нема. Што? Фезлиев го нема. Умно. Тој е способен да сплетка на крајот. Се прашам каде би можел да биде. Како и секогаш во некоја мејана. Мораме веднаш да го пронајдеме. Па дјаволи. Додам. Да не се распикаже каде што не треба. Остани ти тука, јас веднаш ќе се вратам. Верувам дека ќе го најдеш во кафе Батенберг. Добро, добро. Potrebni dva filđana. Ili bi je potrebna lesonica sa duplo kafe? Može bi. Sakate jedno ubavo kafe? Bred, ke vi dadam šansa. Ви се молам, каде е излезот кон пато? Тргни се. Не видено,
džepove, ne džepove, ne kuralo sve gospodine. Čuto, čuto nevidjeno, čuto nevidjeno. Jaski ga odnesam. Ih namerno, za da ostanam sola se. Za da ne vegledam toliko samena. Ne. Sebe še ispometo su vaše to prisustvo. A ja znajev, deka pak ste sama. Počustvujete li koliko teško otrgnav pogled od vas? Едно чоканче во чест на убавата песна. Я слушаш ли? Я слушам секој ден. То па то. И си мислам. Македонските револуционери, дали се подобри песнопојци или борци? Ето ко дрдори тука, дрто магаре. Наполни го уште еднаш чоканчево. Ајде.
Jošo Lukov. Dobro jutro. Да. Трифони, дай ни по една. Я спивам дупли. Ова ке ви е последна. И дупло гледаш. Не. Нема двајца лукови. Лукови е само еден. Бърго ке стасаш тама каде што си тргнал. Не задевај се ти со мене, Луков. Зашто знаеш, занајт ми е да им земам на луѓето мерка за мртовечки сандак. Алкохолот е многу поневино средство од ова што го готвиме ние. Ќе умре да не направи шега. Трифоне, дај му уште една. Ке е последна. Батко Трифоне, ќе дојдеш? Еве, дојдем. Пи, кога ти е толку ефтина цената? Ке пија. А момчето беше од Чамниште. Кој војвода беше во тоа време таму? Ајде, Лукове, помогни ми да се присетам. Гјорче, Порце, а? Тоа се само твој мудрување. Мене се ми е преку глава. И повеќе ни збор. Утрото момче, кога би знаело зошто му е подарен вториот живот. Горешти на бри. Подоблечи се уште малку, па ќе ти биде поладно. Ајде, Сојтарија! Време. Тргам. Ја проследив релацијата на неговото движење. Со планот на акцијата сите се запознаени. Секој си ја знае задачата. До подробности. Много добро. Внимавајте. Неговото име не секам да се спомнува меѓу вас. Јасно? Јасно. И внимавајте добро. Не сакам никакви грешки. Иван ќе биде одговорен за групата. Добро. Дојде ли до било каква засечка, стрелајте во вкрсте нога. Иване го. Иване го. Хајде. Секој што ќе се испречи, под нас. Сега добро ви секе, јунаци. Слобода или смрт? Слобода или смрт? Добра ти среќа, синко. Слобода или смрт? Слобода или смрт?
ljudi po Bitolskota brastu. A sega, dobro da, ke se vidim. Ke se vidim. Ugledanje. O, zdravo ime, kako doma? Arno, pa namini. Zdravo, zdravo. Kako? Dobar den. Dobar den. Slušaj me vnimatelno. Čovjek od pred nas, sa temno palto, crna šapka i basno u rakata. Toj. Jasno? Gjorche Petrov, komu li dobrite luđe mu preći? Druže na pločnik od prednjegovata kuće. I ti velam, nemaš ne od njega pokolen zakljivnik na nezaštitenite. Gjorche Petrov. Gjorche Petrov je ubijen. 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 Koji? Ubijen Gjorche Petrov je ubijen. Koji ubijen? Gjorche Petrov. Čekaj, volim. Gjorche Petrov je mrtav. Sigureni si? Kako što te gledam tebe, Gjorche je mrtav. Znači, gotovo je. Alaldemo je na orca sigurna raka. Gospodjo Hristova, akcijata napolno uspeja. Blagodarejci mu na orce, ne li? Red je da se počestim. Zašto ne? Ivanov bezdrugo će bide dovoljen od site nas. Bezdrugo? To je svekogaš saka da bide zadovoljen. Točno. Ovo ni govori deka možeme da odime onatamo ovo stvarovanje na našite planovi. Organizacijata mora da bide isključivo u naši race. Kako što rekovte vi podgotiv spisok? Na Ivanov poveće nemu se potrebni spisoci. Sega mi je otvoren pat od konsite onije što će mi poprečat. Gjorche Petrov. De mortibus nihil nisi bene. I drugite. Eden po drug. Preko terorizmu ti dođeme do celta. Sudbinata na Makedonije je vo naši race. Vesnici, vesnici, ubijen Gjorche Petrov, vesnici, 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 ubijen Gjorche Petrov, kupete utro, utro, vesnici, ubijen glemi od Makedonije, vesnici, ubijen medicinski.
Революционерна организация! Вестници! Убиен Гьорче Петров! Може да си среќен без да знаеш. Лувче бело среќен носи. Може да си среќен без да знаеш. Лувче бело среќен. Била извонредна, господјо Христова. Ми се допаѓа. Многу. Благодарам. Ние веројатно ви досадивме. Толку ми намажи, а сите зафатени со работа во која сосема се заборава на жената. Нема зашто да се извинувате. Секоја жена ќе ја прости зафатеността. А за здодевноста не знам. Впрочем, вашиот сопруг уште утре ќе биде овде и вие не имате никаква причина за здодевност. Вашиот семеен мир ќе си биде пак ваш. Многу љубезно од вас. Ласкави зборови. Ви благодарам и ви пожелувам што почесто да ги употребувате. Ќе се потрудам. Еден ден може би ќе имате подобро мислење за мене. Дали сте за вино? Луков! Луков! Што има? Иванов те вика веднаш. Иванов ме вика. Што му треба?
Гьорче Христова. Везлиев и оцените ме чека тука. Аз веднъж ще се вратам. Добре. Догледай. Догледане. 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 Ме радува, че вашата любезност е толкова широка, господин Христова. И трябва да те радува. Лошо му е, да се освежи. Веднъж, седни, смири се, не мисли на нищо. Нищо, нищо. Донесете чаша. Да. Олесни. Така е тоа секогаш, кога прв път се убива. Оставете го намира, гледате дека не му е до шега. Тогаш малку ракија. Една подолга голтка ќе му помогне. Има во трапезаријата. По-добро ли ти е? Да. Да. Ќе биде по-добро. Зошто ме натера да убијам таков човек? Защо? Не слушайте го! Тежко му е. Пър път убива. Знам. На! Напи се. Една голтка ракия секогаш ще плакне душата. Защо ме натерате да убивам таков човек? За... Имам нещо да ти кажа. Тодоре, момчето, орце е потиштен. Станува несигурен. Влада. Се плашам. Нема да умрам додека не ви се одмастам. На сите! Слушай, ти ќе ми ја кажеш вистината. Дали Гьорче Петров бил предавник на Македонија? Дали бил? Зборувај! Не, синко. Никогаш не бил. Не знам повеќе, ни како се зборува, ни како се чекори. Вчера сретнав една девојка и ми се стори дека знаев да зборувам, да чекорам, да живеам. Таа ми веруваше и јас и верував.
кога пукав. Мислев дека ќе пукам во друг, а еве се чувствувам како другиот во мене да пукал. Слушај, ти си стар, но ти не си толку стар за да не можеш да ми кажеш кој во кого овде пука. Бегај од овде. Бегај и не прашувај зошто. Каде? Каде да бегам? Зошто да бегам? Бегај додека те држат нозете. Овде не ти е местото. Овде не ми е местото. Каде ми е местото? Имам ли јас сега некакво место во овие црнила? Бегај! Бегај! Бегај, кога ти зборувам! Ети ште! Како си отиде? Така, си отиде. Не му се допаѓа нашиот занает. Пијаницо, не подбивај се, каде? Отиде да се слика како револуционер од ваш тип. Порво е зашто го пушти? За да не ја дочека заслужената казна. Говори ваш се ова што го чиниме за Македонија. Македонија. Ги држиш цицките на неда и мечтаеш за слободата на Македонија. Стани. Ќе проговори. Sofia. Никогаш не прежален, Гьорче. Ние, твоите последувачи,
очи спомен, постојано ќе живее твоето велико револуционерно дело на несебично будење на вековниот идеал на Македонија. Дозволи ми, голем наш учителу, да ги изразам од името на помладите поколенија, искрените и со ништо непоматени чувства кон твојата светла памет. Та рака на проклет злосторник, на крвав насилник, тој низок чин, тој перфиден убиец. Треба да ти биде чест, што ти син на родители, што си го дале животот за слободата на Македонија, токму ти си одразала задача. Знам дека не се важни имијата на преданиците. Треба да ти биде чест, биде чест. Слободата на Македонија, за слободата на Македонија. Нека знае, дека убивајките тебе, не ги прострела во нас и твоите идеи и идеали. Да се умре.